Градоначалникот на општина Демирхиса, Лјупчо Блажевски, беше во неколку дневен престој на Италија, Словенија и Хрватска. Блажевски, градоначалниците од другите региони на Македонија, министерот за локална самоуправа Тахир Хани и директорот на Бирото за регионален развој Џемеј Елмази ги посетија трите земји на Европската унија. Македонската делегација имаше работни средби во управата на провинцијата на Трст, италијанската општина Долина, словенечкиот град Копер и хрватскиот приморски град Пула. Високата македонска делегација составена од 31 луѓе на општините од Пелагонискиот, Полошкиот, Североисточниот, Југозападниот и Вардарскиот регион, раководителите на центрите за развој на планските региони и представници на Германското друштво за меѓународна соработка ГИС и програмата за регионален економски развој беа примени од градоначалникот на Копер во Република Словенија. Ја посети Агенцијата за регионален развој на Приморска, каде што им беше презентиран и елабориран планот за регионален развој и национално финансирање после 2014 година, како и проектите од регионот финансирани од различни извори. При посетата на една од најсофистицираните депонии во Европа за управување со цврст отпад во градот Изола, на македонската делегација и беа представени локалните структури за управување и обработка на отпадот, како и технологијата и начинот на работа. Градоначалникот на Демирхисар вели дека тематското патување било од голема корист за имплементацијата на наученото, но и драгоцено искуство во креирање на проекти по европски стандарди.